Добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание на Сам свој мајстор. Не за џабе ја започнавме вака нашата денешна емисија, морам до воздух да дојдам, малце се изморив, не било лесно да се игра. Вака ја започнавме затоа што за нашите 20 полуфиналисти, оние што ќе ги одбереме на оваа аудиција, по втората фаза, односно кога ќе изградат куќата, ќе ги пратиме сите заедно на еден екзотичен одмор. А? Кажи какво изненадување имам за вас. Ова не го знаат претходните наши кандидати. И денеска продолжуваме со аудицијата. И денеска ќе гласате на 141366 со името и презимето на вашиот омилен кандидат. За претходните кандидати гласањето заврши во 21 часот. Тука и моето жири, почнувајќи со прекрасната Билјана Божиновска, претставникот од Вест, со господинот Игор, јо, Иван Самбирчевски, Ти извини, нема душа. Ти учукам една ќе видиш ти го. Ама, знаеш колку се изморив од ова играњето. Ме намести од режија, се извинувам. И нашиот поп пејач, Александар Белов. Сега нема да должам многу, зашто ми треба малку мене време воздух да земам. Ќе го представам нашиот прв кандидат, а тој е Гоце Грозданов, 22 годишен од Скопје. Гоце, повели, а, веќе си научил, да знаеш како. Здраво, здраво. Женет си, имаш едно дете. Така. Како се снаоѓаш со бракот? Перфектно. Да. Немаш никакви проблеми? Немам, сега за сега немам. Одлично ми е. Па не, не, не. Не, колку време беше со девојка? 4,5 години бевме заедно и решивме да си направиме дете, си направивме, имаме дете. Тоа саме го среќно, така, до продавница да идеме, тие гајле. Океј. Така, тоа е тоа. Го оставам на вас, слободно извадете му ги ѕврцките. Океј, Гоце, здраво. Здраво, здраво. Гоце, од тоа што знам, бивши манекен, можам да кажам така, или си и активен? Не, не, не. Манекен не, никогаш. Модел? Па, модел. Не модел. Кај нас во Македонија статиста, постои, можам да кажам. Постои ли кај нас повише дефиниција што е манекен, што е модел кај машкиве? Пошто кај женскиве секоја втора е манекенка, нели, во Македонија? Кај машкиве како е тоа? Не, ја можам да се наречам статиста, манекен. Така? Не баш. А, кога би заработело тоа, ја не заработам од тоа, така да. Аха, не живееш од тоа, нели? Не, ич. Само хонорар. Што работиш во моментов? Сега работам во едно кафуле, Сегафредо. Добро. Центарот на Скопје. Фино е. Прекрасно. Луѓе различни. Луѓе, комуникација, екстра се. Гледам си запишал мераклија на тетоважата на твојата десна рака, ја обожавам. Видиме што е. Тоа е цела или вака како што? Па така цела да видиме што е мустрата, нели? Ако можеме да видиме што мустра е таа. Па да. Оха. Добро. Прекрасно. Значење цела. Не е направено ништо на памет, ништо случајно, се со памет, се. Објасни ја на кратко што е, што значи? Дај да помогнем. Името на мојата ќерка. За да можеш да покажуваш. Кој е името на ќерка ти? Името на мојата ќерка Меланија. Животот мој. Добро. И има шест букви, што имаат значење, ќе ги дознаете подоцна, сега не. Жена ти има некој прикаска бил тука, не? Ќе видите. Што? Има време. А да не дојде жена ти што ќе видиме тука. Да не видиш ти после. Може да се појави. А, добро. Да, да. Кажи ми, Гоце, еве кога спомнавме жената. Така. Тоа ни е вчера омилена тема, да. Омилена да, да, знам, приметив, ве пратам. Некако. Зошто осмица? Нешто гледаше вчера, па сега осмица нешто. Да. Зашто ја оценуваш осмица? Тие два бода се за парите. Фалат пари. Што, не, нема пари, не зеде богата? Нема, не. Немаше ништо да дае со браков, што? Стан, куќа не даде, кола не даде. Љубов. Абе, покрај љубовта е, за љубовта е осмица, а за пари? Нема ништо, не. Не, а? Добро. Кажи ми, ете си работел во реклами, дали може би поводот зошто си во Сам свој мајстор, освен што ќе градите куќа и дека ќе бидете затворени, може би мислиш дека можеш да бидеш како манекен, може не си бил до сега, но мислиш дека имаш време за такви води, дали тоа, сепак си млад, 22 години, и дали мислиш дека можеш, кој е твојот талент? Ете, знам дека обожаваш да пееш, да глумиш, што мислиш дека после шоуто е, што би ти се променило? На што ќе се ориентираш? Значи, пред се кажи ми, зашто се пријави во Сам свој мајстор? Се пријави чисто за финансии. Добро. Да не се лажеме, нели? Не се лажеме, да. Забава има надвор колку сакаш. Овде ќе видиме нешто, валјда ќе се просперира. Овде може количе, може пари, одмор, може кола, може пари, одмор. Може после просперитет, нешто друго да излезе. Кажи ми, твоја проценка, мислиш дека реално шоу ќе ти, на тој што ќе победи, ќе му донесе одредена добра слава и добра позиција во општеството? Се надевам, затоа се пријави. Едно искрено прашање, си хомофоб? Да разберам, објасни. Дали мрзиш хомосексуалци? Многу. Нели? Да. Добро. И што им правиш во ситуација кога ти се пред тебе, пред фаци ти се однесуваат на нивно типичен Игнор. Што? Игнор, бе. Игнор само? Добро. Пошто гледам дека сакаш да вежбаш, бајаги се гледа по тебе, нели? Одиш во... Можеш да им покажеш едно десетина, 15 склека? А треба да се работи, да. Знаеш, за куќава треба работа, да, за пари, за кеш, така, така, за така, да. Може? Да, може, да. Е, Марче ќе го држи микрофонот, а после десетиот Марче ќе седне на тебе, па да видиме со се Марче дали може да биде на прескоковите. Со Марче не можам да кажам. Добро, тоа што ја држи. Не сум толку спремен, паднат. Океј. Ајде, Марче, држи микрофонот. Да ти помогнам. Може да направиме до три. Абе, ајде од 10 да приди сега, види, за два-три нема кеш, човек. Велиш дека Девид Бекхам е совршен, ајде да видиме сега дали. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Браво. 11. Добро, мајсторе. Треба да ги претеруваш. Гоце, знаеш што ми е важно? Сите други сега ќе треба да направат. Апсолутно. Нели, би било фер, така? Да, да, да. Е, гледам, можеш да фати сите, погледни ги. Нешто не им е кејф, да. ама ќе биде интересно, Гоце, океј? Така. А, те нервираат паметни луѓе или те нервира кога некој се прави паметен и сака да го наметне своето мислење? Се прави паметен кога сака да наметне нешто. А ти го правиш тоа понекогаш или? Секој го прави, може несвесно, ама го прави. А, и уште нешто ме интересира, дали почна да работиш како статист затоа што сакаше да те има, да те видат или затоа што се заработува од тоа? Па, заработка нема нешто кој знае што. Искрено за да те видат? Искрено да, малце, од малце. Добро, и сега те препознаваат на улица, знаат кој си? Не сум некоја јавна фаца да ме препознаваат. Па гледам во многу спотови и реклами ти имало. Многу. Онака. Кажи ми, пошто турбо фолк ти е у крв, така пишеш овдека. Ајде, добро, така, така, така. Марче, бе, ти кажи ми сега, дали прашувам нешто што е поише од тоа, мислам, не, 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 така е писано, факт е, и јас. Да, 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 да. Е, Марче, кажи, така е, така е. Е, кажи ми, која песна не е запеа, Гоце? Од турбо фолк. Ама знаеш што така? Најфолк, онако, па мене, не знам ја фолк. Знае некој од вас фолк песна некоја? Ти си ми, Марче, синоним за фолк, човече, ја те видам. Зидови. Шо е го ти? Ајде, кој е таа? Не знам кој е таа. Зидови. Ами не е толку турбо фолк. Абе не е кој турбо фолк, Никотин, брате, кој знаеш. Е, па тоа не е, не, не, тоа не е турбо фолк, да е поп. Ајде, ајде, кажи кој е вака. Кажи едно. Дека вака се расположи. Баш турбо, турбо или баш турбо, турбо? Не, турбо, турбо, на турбо. Најтурбо Лепша од ноќ. Ајде. Лепша од ноќ. Ајде, ајмо. Ајде. Ајде. Немам како мате, клекови пеј, ајде. Ајде, друже, ајмо. Може. Она е лепша од ноќиње, мирис у коси, до неба ме носи и заноси. Роđена само за мене, лепота од žene, bez nje mi se kući ne ide. О, мајсторе. Браво. Ја имам уште нешто или доста е? Јас сакам само да го прашам зошто престана фудбал да играш, брат. До пред 3 години си играл фудбал. И има ли Влатко Грозданов нешто семе, фамилија со тебе, или не? Ништо нема фамилија со мене, да. Па престанав затоа што немав просперитет, стигнав до трета лига да играм, значи. Да, дури до трета стигна. Од трето оделение, да, и тоа е кај нас, за жал. Ве водеа со вили, за жал, водевте во за жал, да, у третите лиги, да, да. Зашто знам дека така функционира, дека судијата се плаши да свири, а сите останати вака тука се, ти вика. Да, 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 така е. Гоце, фала многу. Добро се информира. Фала и вам. Благодарам, слободно седни си. Се надам се гледаме. А вие не заборавајте, ако сакате да гласате за Гоце Грозданов, да го напишете неговото име и презиме и да испратите СМС порака на 141366. Ова важи за сите корисници на T-Mobile. А нашиот следен кандидат е Симон Велковски од Скопје, кој што служел во Морна.